Министерот за внатрешни работи Панче Тошковски денес го промовираше планот за професионален интегритет 2026-28 на МВР во рамки на програмата на ДИКАФ за реформи во безбедносниот сектор. Тој истакна дека интегритетот е темел на професионалната полиција и дека целта на планот е зајакнување на транспарентноста, одговорноста и борбата против корупцијата, со јасна порака: нула корупција во полицијата. Планот за професионален интегритет на Министерството за внатрешни работи 26-28 претставува значаен инструмент во оваа борба, со кој се предвидува јакнење на капацитетите во областа на интегритетот, етиката и професионалните стандарди. Нашата цел е јасна: нула корупција во полицијата. Континуираното унапредување на механизмите за превенција, детекција и санкционирање на корупцијата придонесува за градење на транспарентна и одговорна полициска служба со висок степен на доверба кај граѓаните и меѓународните партнери. Сѐ убаво звучи кога е напишано на хартија, но суштинската борба е сосема поинаква, истакна министерот Тошковски. Ова вака многу убаво звучи кога е напишано на хартија. Она што би требало да значи вистинска борба на Одделот за внатрешна контрола, посветена кон подобрување на професионалните стандарди, е нешто многу посуштинско од неколку збора на хартија. Се надевам дека деклараторните изјави кои што во минатото беа многу чести, ќе ги преточиме во реални чекори со помош на нашите партнери, ќе ги преточиме кон реални придобивки, сѐ со цел македонските граѓани да се чувствуваат побезбедни од страна на полициски службеници кои што навистина во рамки на еден системски изграден процес ќе бидат проверувани, ќе бидат заштитувани, ќе бидат професионално активирани, согласно закон и согласно сѐ она кое што би требало да значи современи стандарди на едно демократско општество.